Deklarativno nije do svega, ne smo imali situacije da ni reći gazdata ili menadžerski tim дека не смеете овде, јас не дозволувам да има синдикат. Меѓутоа, има два дефекти и кои максимално се користат. Значи, првиот е тој што сите новообработени во Македонија, во приватниот сектор, да не речам 102% што некој еден политичар го велеше, него 99%, значи се примаат на одредено време. И тоа што подразбира, значи, кој е тој што ние можеме да го анимираме, да го спремиме за синдикалец, кога во секој момент не му виси продолжувањето на статусот на работник, бидејќи на софистициран реков начин, работодавачот нема да не му речи те отпуштам заради синдикални активности, едноставно ти од утре не ми требаш и не ти го продолжувам договорот. Значи, главната пречка ни е таја и втората нормално произлегува од првата. А тоа е дека како јас да се зачленам или да бидам синдикален активист, ако јас за себе немам сигурност, како ќе штитам други? Значи, тоа ни се главните пречки. И затоа ние дури како синдикат, нашиот синдикат, значи СИЕР, кој го водам јас, Индустрија, енергетика и рударство, ја им покренато иницијатива да тоа 5 години не биде, него да биде година или две. Дури предлогот наш до Министерството за труд и социјална политика е во стартот, тој ако вработува со илјадници, со стотици вработени, мора едно 70-80% да бидат на неодредено време, другите нека му се како променлива категорија, квалитет, неквалитет и така натаму. Значи, меѓутоа, пазете, не е тоа само кај странските инвеститори. Тоа истото е присутно и кај нашите газди. Значи, тука нема, ние имаме позитивни искуства со доста странски инвестиции. Ево, искрено да ви кажем, ние нема руска компанија, а да не сме присутни. Дали во рударството, дали во металургијата и така натам. Значи, воопшто немаме. А за разлика, ево, Германија, која е поголема, по-демократска, по традиција, синдикализмот и така натаму, значи, имаме индиректни, софистицирани, значи, пречки. Ние сме седнувале со менеджерските тимови, сме разговарали, едноставно велат, ево ви ги луѓето, формирајте. Сме седнувале со стотици луѓе во овие компании, значи, сме разговарале, кажувале, сваќале, правеле разлика меѓу таму каде што има присутен синдикат организиран и таму каде што нема. Ја самите ја правеле разликата. Ама како, вели, кажете, господо, функционери, кажете, како ќе ме заштитите утре ако не ми биде продолжен договор? На еден начин се однесува во Германија работодавачот, на друг начин се однесуваат во Македонија. Значи, дури имаме ситуации, да речиме, каде што Германија, во Германија, ово, задовме Германија, ми тоа да е земе и Данска и другите, имаме таму каде функционира непречено синдикат, стојат на располагање да ни помогнат овде и така натаму, меѓутоа овде реков, нити нивната помош може да ни биде корисна од овие два аспекта. Бидејќи ние стварно, ние проблем да ги анимираме носителите кои ќе бидат на синдикалните активност. После ни е многу полесно со членството. Меѓутоа, тие што први треба да се промовираат како представници, да бидат прифатени како партнери, ама да немаат опасност од статусот нивни. А се додека имаат договор на одредено време, на месец, два, три или пет, нема гаранција за нивниот работен однос, каквото ќе се бори за друг. Можеме да посочиме фирма каде што се избегнува контактот, значи, едноставно, значи, не директно, ео, ние нашата подрачна единица што има сојзот на синдикатите во Битола, пробуваме да влезе во Кромберт Шуберт, меѓутоа едноставно се одлага од некакви си причини дека не е моментот, ќе видиме кога, сега не можеме и така натаму, меѓутоа однапред сме убедени дека не се сака на таа тема да се разговара, а не дека некој може 2 години работи фабриката да биде зафатен.